Зошто кафето не тера да одиме во тоалет? Кафето е познато по тоа што не расонува наутро, но и е многу ефикасен лаксатив. За да утврдат зошто тоа се случува и дали е во прашање влијанието на кофеинот или нешто друго, научниците на лабораториски глувци им давале дневни дози кафе. Прелиминарните резултати одат во прилог на старата теза дека лаксативните својства на кафето немаат никаква врска со кофеинот. Истражувачите од Универзитетот Тексас давале на глувците редовно мали дози кафе. Една група глувци добивале кафе со кофеин, а другата без. Научниците потоа го следеле варењето на глувците и исфрлањето на изметот. Резултатите покажале дека мускулите на органите за варење полесно се контрахираат по пиење на кафето, што значи дека работите се движеле побрзо. Кафето го има стимулативниот ефект на подвижност во внатрешноста на цревата, а тоа воопшто не е поврзано со кофеинот. Овој ефект можел да се види и кај внесувањето кафе без кофеин, велат истражувачите. Ова не е првата студија која наговестува дека мускулите на дигестивниот тракт се под директно влијание на кафето.